Неполни два месеци од корона кризата, беспарицата веќе кружи околу граѓаните. Она што доскоро важеше за лошо, сега на сите им се чини дека било подобро. Колку имаме, толку и трошиме сега, и финансиски послабо, претпазливо, многу претпазливо се работи. Па сега помалку, оти нема како, не е на работа, не сме, иначе малку тешко е сега, да. Помалку трошиш. Седиш дома и кај ти трошиш? Не одиш никаде, ни на кафе, ни. Не се толку баш. Сепак, претпазливоста во трошењето веројатно е само најава на она што следува, зашто интересниот период доправа претстои. ММФ смета дека македонската економија годинава ќе падне за 4%, што значи дека буџетскиот дефицит во оваа година ќе се зголеми на 6,5%. Што ова значи преведено на едноставен народен јазик? На крајот на годината очекуваме дека во апсолутна бројка номиналниот бруто домашен производ би требало да биде околу 11 милијарди евра, што е некаде отприлика во апсолутен износ загуба малку помалку од 1 милијарда евра, што секако ќе биде многу и за компаниите и за граѓаните. Секако, ова е огромна финансиска дупка за држава како нашата, па прашањето е како таа ќе се пополнува и низ кои голготи ќе минуваат граѓаните и фирмите. Компаниите заради намалување на нивните економски активности ќе мора да отпуштаат дел од своите вработени, веќе тоа практично и го гледаме во некои сектори, особено најпогодените сектори, меѓутоа ќе има и други сектори, бидејќи оваа криза ќе биде продолжена особено во вториот и третиот квартал. Еден дел од граѓаните, да речам, веќе се пуштени на принуден одмор, дел од граѓаните ќе ги изгубат своите работни места. Сето тоа ќе значи намалување сериозно на животниот стандард на македонските граѓани. Апелирајќи во оваа насока до владата дека едноставно треба да се грижи за спасување на секое работно место, бидејќи тоа ќе значи амортизирање на тие негативни ефекти од кризата. На целата криза која претстои, немилосрдните економски калкулации ја предвидуваат и опцијата зголемување на даноците. Има, но тотално има. Ја, виж, нафта качи е, што сакаш? Натака нема што да збориш. Мислим дека ќе си поголеми. Така мислим, па не знам сега. Мислим дека даноци ќе биде поголеми. Како мерка е можно да се примени, но искрено верувам дека посебен резултат нема да има, а само дополнително ќе се оптоварат и фирмите и граѓаните. Смета експертот Павле Гацов. Колку и овие предвидувања да отстапат, известно е дека следува период на економско искушение. Пари за трошење оваа година ќе има помалку од лани, но до година, велат експертите, ќе има повеќе од оваа година.